Тоа е срамно за еден градоначалник, очигледно, можда грубо ќе звучи, али очигледно дека не дозреан за вакви едни тешки одлуки. Кого застапува тој, ако работниците Не знам кого застапува, тие што ги избраја, тој против своите оди. Значи, јас кога разбрав, мислам, се изненадив и штета што не го имам писмото видено, за да можам да го коментирам. Меѓутоа, самиот чин, самата постапка треба да го натера, да го доведе во ситуација да се срами, да излезе пред вработените на Фени, нивните семејства и сите оние кои индиректно на некој начин живеат од Фени. Дали го имате видено планот за реорганизација? Планот во делот нам што не интересираше, тоа што баравме, работниците во полн состав да бидат примени. Да, го има, договорите ги имаме, мислам, правено со денешните кои газди беа тука, дека ќе се примат во Фени нови работници и во овој момент се примаат, колку што јас знам, можда не голема бројка, ама за одредени позиции се примаат, дека и тоа е прифатено, дека платата мора да дојде минимум на она ниво кога беше највисока, а наша обврска е да преговараме за повисока уште во услови кога ќе се постигне она производство што го имавте вие, 1900, 2000 тони. Што денес да биде на еден начин свечен чин, дефинитивно да се затвори прашањето со стечајот во Фени Индустри, а меѓутоа, поаѓајќи од македонските навики на адвокатите да и во последен момент нешто се искомпликува, не е завршено, значи, завршното собрание ќе продолжи на 10 јули, на 4 јули, кога конечно ќе се донеси одлуката. Иначе, незадоволството беше неколку помали доверители, не си ги продале на време своите побарувања, па сега не ги обештетува купецот на останатите побарувања во висина во која тие посакуваат и бараја и најдоја 300 начини согласно закон и едно друго да денес се одложи донесувањето на одлуката за прифаќање на планот и почнување, значи, со припреми за целосно превземање на Фени Индустрија од страна на Гасол.